Голимата сала на Обштина Виле се одржа јавна расправа по однос на нацрт буџетот за 2017 година. За следната година буџетот на Обштина Виле се проектира на околу 936 милиони динари или над 15 милиони евра. Во изминатиот период, Советот ги усвои предлог програмите за работата на Обштината за 2017 година, кои се составен дел од буџетот. Даночни приходи, неданочни приходи, капитални приходи, приходи од дотации, приходи од трансфери и приходи од донации се сумата која што, се средствата која што го сочинува вкупната бројка на буџетот за 2017 година, која овој пат е димензионирана на 936 милиони денари. Од овие 936 милиони денари, 449 и пол милиони денари се изворни приходи, а останатите средства отпаѓаат на трансфер на средства од повисоки нива на власт. Купните расходи пак за следната 2017 година во нацрт верзијата на буџетот се проектирани на околу 928 милиони денари. Од локалната самоуправа велат дека кај граѓаните вообичаено е поголем интересот за вклучување на јавните расправи, кои се однесуваат на донесувањето на програмите во сите области. Кога станува збор за донесување на програмите, кои што исто така се носат во две фази транспарентно, интересот е многу поголем, затоа што преку програмите, кои што се повеќе од 12 на број, кои што ги реализира Обштината, значи од оние од јавен интерес, како што се образованието, културата, социјална заштита, здравствената заштита, комуналното уредување, урбанистичкото планирање, заштита на животната средина. Сето тоа се сфери кои што многу повеќе ги интересираат граѓанските организации, граѓаните лично, и затоа тие се поприсутни на тие јавни расправи кога се креираат програмите. А кога се креира комплетно буџетот за наредна година, тогаш поголем е интересот на институциите. На редовна седница, Советот на Обштина Велес ќе го донесе предлог буџетот за 2017 година на крајот од овој месец.